Секоја година на 12 јули Општина Кочани организира низа свечености со што ќе го одбележи Петровден, празникот на градот. Свеченостите започнуваат во петок, 10 јули, кога градоначалникот Димитровски ќе ги прими наградените ученици кои во текот на учебната година учествуваа на државни натпревари и освоија високи места. Во сабота со почеток во 11 часот на Пониква ќе се одржи Влашкиот етно фестивал „На Петровден сите на планина“. Во 19 часот во Паркот на Револуцијата ќе се одржи Баскер Фест, уметност на улична култура и едукација, а во 21 часот ќе се одржи Петровденски концерт на кој ќе настапат Next Time, Тони Зен и кочанската група Шекспир. Одбележувањето на Петровден завршува во недела, кога во 7 часот ќе се одржи Петровденскиот планинарски марш од Пониква до Цареврав. Во 8 часот и 30 минути во црковниот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи во Кочани ќе се одржи свечена божествена литургија. Во 10 часот и 15 минути фолклорниот ансамбл Кочани ќе го одигра Петровденското оро, а потоа ќе се одржи литија и кршењето на Петровденскиот колач. Во 11 часот и 30 минути во Мултикултурниот центар ќе се одржи свечена седница на Советот на општината, на која ќе бидат доделени двете општински награди. Во 19 часот и 30 минути ќе се одигра финалето на 14-тиот турнир во мал фудбал, а со тоа завршува овогодишното празнување на Петровден, празникот на град Кочани.